Здравје. Здравје не само на себе, на сите. Нема да патетизирам околу тоа, само ќе кажам здравје, љубов, среќа и дај малку повеќе позитивна енергија. Сакам кои што ќе шират позитивна енергија, кои што ќе кажат дека сакаат убави работи, сакаат убави луѓе, луѓе кои што ќе сакаат да се дружат, да се веселат, затоа сум тука оваа вечер. Прославам животот и љубовта. Последнава година ме научи да го живеам секој ден како да ми е роден ден. Кога ќе се разбудам наутро да кажам: „Јес, уште еден убав ден.“ После да не ми пречи какво е времето надвор, не ми е битно. Само да станам, да се облечам и да излезам. Сфатив дека најбитно од сѐ е да бидам јас првин исполнета и среќна. И ако не сум расположена, да не ширам негатива околу, да си останам дома, да си одморам и после да излезам. Така што ме научи да го живеам секој ден како да ми е роден ден и да уживам во секој момент од животот. А животот е навистина составен од убави и помалку убави работи, многу јасно. Тоа е животот. Некогаш си горе, некогаш си долу, некогаш си среќен, некогаш си тажен. Некогаш се смееш, некогаш плачеш, ама тоа сѐ е нормално, така треба. Но, сепак, да се чуваме и себе си и другите. Комплименти никогаш не се доволни, никогаш не се многу. Затоа, навистина, давајте комплименти, не само на жена, и на маж, на било кого, буквално. Јас сум една од тие што дели комплименти. Сакам да примам комплименти, меѓутоа давам комплименти, особено на жени. Сакам убави жени, сакам успешни жени, сакам фини жени, сакам добри жени. Генерално сакам добри луѓе и позитивни луѓе. Така што нема што повеќе да објаснувам, нели, и не би должела околу ова што го кажувам сега. Само уште еднаш ќе кажам, блескајте, како секој ден да ви е роден ден, како што блескам јас, заедно со Елена Лука, веќе не знам колку, не бројам, 15 години. Еве што направија по овој повод. Буквално сум како цветова. Ние сме семејство. Првин сме семејство, па после сме соработници. Јас би рекла пријателка, соборец, другар, некој кој што секогаш ме поттикнувал да бидам подобра и подобра, која што знаела да ми даде совет, и жена која што исклучително ја почитувам и сум и благодарна и овој пат. И жалам што не сакам многу родендени, вака многу да доаѓа на родендени, меѓутоа јас и она ќе се видиме на само. И благодарам од срце и на неа и на целиот тим на Елена Лука сите овие години, особено за вечера, бидејќи ова ми е исклучително битен роден ден. Од некои мои причини. Веќе не бројам. Да, еден од најдолгорочните, најуспешните, најгледаните. Со сигурност го тврдам тоа, не е тоа моја претпоставка, туку тоа се бројки кои што го докажуваат тоа. Одам на Сител, знаете, со години, и нема поголем комплимент за еден водител како мене, да знам дека луѓето ептен, она, со нетрпение ме очекуваа да ја почнам новата сезона и едва, искрена да бидам, едва чекав да почнам. Јас благодарам на Фешенел и на целиот твој убав тим, вие сте преубави жени таму, со по некој маж тука. И поздравувам и нив, што секогаш кога има нешто интересно сте таму. Секогаш имаат убави зборови, не само за мене, за сите, за оние, рековме, нели, секоја жена сака комплименти. Многу ви благодарам што дојдовте и овој пат да го, нели, да бидете дел од мојот роден ден и се надам дека и на многу други родендени ќе се гледаме. Благодарам што дојдовте и знам дека ќе направите убави слики да се види целиот овој раскош оваа вечер.